Основното училиште Никола Карев нема скоро да го добие очекуваниот паркинг простор и уредувањето на околината на објектот. Напуштената куќа во училишниот двор е една од главните пречки што деталниот урбанистички план за оваа локација не може да се реализира. Според планската документација, предвидено е овде да се изгради улица, што ќе поминува од кај пругата и ќе представува обиколница околу училиштето. А токму на просторот каде што се наоѓа куќата е лоциран паркинг простор за 30 на возила. Сепак, проектот ќе почека за реализација, додека да се разрешат имотноправните односи со собствениците на напуштениот објект. Предходните информации дека пред неколку деценија е завршена постапката за експроприација за целиот простор ги демантираат од локалната самоуправа. Тоа е поширок проблем, бидејќи точно е, имат некои докази дека постапката за експроприација на таа куќа е завршена, меѓутоа има негирање на таа, бидејќи станува збор за експроприација извршена во 68-ма или 67-ма година, не знам точно да ви кажам, недостаток на документи, владењето го имат собствениците и малку потешко оде, бидејќи ние се обидовме и предходно да го реализираме тој, да ја срушиме таа куќа, бидејќи влегува во ова, меѓутоа наидовме на спор и се уште не ни е разрешен тој спор. Поради застојот во постапката за решавање на собственичките односи, не може да се реализира целосното урбанистичко уредување што се планира за околината на основното училиште Никола Карев. Вработените во училиштето и во основниот суд, но и родителите на учениците и странките во судската институција, сега се принудени да ги оставаат возилата на булеварот или пак во неоградениот дел од дворот. Со тоа се создава дополнителен метеж и се загрозува безбедноста на пешаците, а најмногу на учениците. Од општината се без конкретен одговор кога може да се очекува разрешувањето на спорот околу напуштената куќа, за да се реализира деталниот урбанистички план за овој дел од градот.